Со изградбата на патарината на Коридор 8, како и на двете патарини на автопатот Штип Миладиновци, Јавното претпријатие за државни патишта од наплата на патарини планира на годишен приход од над 50 милиони евра. Очекувањата можат да почнат да се остваруваат многу бргу, зашто изградбата на двете патарини Преот и Кадрифаково на автопатот Штип Миладиновци се при крај и веќе од мај на нив ќе се наплаќаат по 50, односно 70 денари во правец, најави пред три дена од Штип директорот на државни патишта Ејуп Рустеми. Цената на патарините се утврдува според законот, по километар е 2,57 денари. Од друга страна, инвестицијата на државни патишта за изградба на овие две патарини е околу 4,8 милиони евра. Сумата издвоена за градежните работи и опремата за електронската наплата на Преот изнесува 2,5, а за наплатната станица Кадрифаково 2,3 милиони евра. Информираат од државни патишта. Според утврдените цени и веќе постојната патарина, само по овој основ од Штип до Скопје и назад ќе треба да се платат 320 денари.